занимаваме со сточарство повеќе од 25 години. Пред тоа чувавме крави, едно 8 години чуваме овци. Моментално чуваме околу 230 глави овци. Произведуваме бело, најчесто бело сирење и нешто мала работа биено. Овците се наоѓаат на 3 километри од градот Прилеп, на местото викано Горно Садово. Чуваме околу 230 глави овци. Сирењето најчесто го продаваме од дома, на муштерии, нешто на пазар. Со организацијата Slow Food се запознавме пред 3 години. Случајно, јас продавајќи сирење на пазар, тие поминуваа и ме поканија да присуствувам на нивниот настан. А после бевме и втората година, во втората година невестата продаваше, јас не бев тука, а ја избра за да биди како претставник на овчко сирење во Бра, Италија, на фестивалот. И таа беше таму, убо си поминала, запознала нови сирења. Интересно било и од македонската страна на претставниците таму. Имале секакви јадења и мед, месо. Јас Арбана Марковска, родена, расна во Албанија, мажена во Прилеп. Сопруг ми е Тони Марковски. Тој ме научи со сирењето, пред тоа праеше пак биено. И тоа продолживме со сирењето, тоа нашето. Ова бело сирење и произведуваме и биеното. Ама тоа поретко, ова белото нон-стоп. Бевме во Италија, пробав многу врски сирење. Убави, искусни, преубави се сирењето. Убо, многу убо поминавме таму. Моето сирење многу смо го бендисат во Италија. Многу е мрсно, многу е искусно, многу убаво. Малку осолено, ама се ја бендисат многу. Многу, таму има многу врски сирење, преубави се. Ме бендиса се е таму. Ние навикнавме, се навикнат нашите муштерии со нашето сирење традиционално што го правиме ние. И така продолжуваме со нашиот бизнес, со нашето сирење. Мрсното што го е.